За здраве и убава кожа, пред се е неопходно здраво и правилно да се храниме, односно да ја хидрираме кожата и внатрешно. И затоа задолжителен утрински ритуал, кога ќе станам, е да се напијам чаша цеден портокал и најчесто смуди, правено со зелен лисест зеленчук. Откако ќе го испијам смудито, преминувам на нега на лицето и лицето, кожата на лицето секој утро ја чистам со мицеларна вода од Логона. Ова е производ на брендот Логона, германска сертифицирана органска козметика која ја користам веќе неколку години, бидејќи инсистирам на тоа козметиката да биде природна и барем на тој начин да се заштити од токсини, со оглед на тоа дека мојата работа бара често и професионална и тешка шминка. Многу посветувам внимание на тоа да ја негувам навистина правилно кожата. Мицеларната вода го чисти лицето од се што е вишок и што ќе се наталожи на него преку ден или во тек на ноќта. Благо делува на кожата, смирувачки и е на база на алоевера вера, овој производ од Логона. Задолжително за секоја жена, дури за тие што се помлади од 40 години, особено од 40 години нагоре, е антирит крем за околу очи, кој што редовно го нанесувам секој утро и секоја вечер, повторно е ова од линијата на Логона, која што нуди за различни возрасти, меѓутоа битно е кога се бира козметика да се одбере препаративна козметика која што е соодветна за возраста која што вие ја имате. А кожата над 40 години, како што е во мојот случај, бара навистина една квалитетна и богата козметика која што ќе ја нахрани. Освен антиридот, за преку ден ставам од истата колекција на Логона дневна крема, која што навечер нормално ја менувам со ноќна крема, лесен крем кој што го штити лицето од дневните надворешни фактори и надворешните влијанија. Не треба да се претирува со нанесување на кремата, непотребно е да се става повеќе отколку што и треба на кожата, повеќе крема не значи и подобра нега на кожата. Започнуваат сончевите денови, бидејќи често одам на планина и лицето ми е изложено на интензивни сончеви зраци, користам во последно време и крема, односно ова е серум, а се надополнува со крема, исто од Логона, за спречување на пукање на капилари, што исто мислам дека е одличен производ за секој да си го заштити лицето. Јас обично избегнувам креми со заштитен фактор, затоа што сакам да добијам боја од сонцето, меѓутоа сепак, заради топлината, капиларите пукаат, па овој производ ми е идеален за пролет и за лето и не излегувам од дома без да си ставам на лицето од него. Откако сум го исчистила лицето, откако сум ги нанела сите овие препарати кои што сега ви ги покажав, ставам минимална шминка за преку ден, затоа што сакам кожата да ми диши и да не ја оптоварувам. Санте, исто така германска козметичка природна линија, е мојот избор. Ова што го држам во раце е маскара за осетливи очи, затоа што често навечер и кога сум на разни ивенти, има многу шминка, еве преку ден ја користам ова маскара за осетливи очи. А секоја жена знае дека со малку маскара изгледот веднаш е многу поубав на целиот лик. Секогаш ја имам во својот несесер, никаде не одам без маскара. Иако најчесто излегувам од дома само со овие креми кои што предходно ви ги покажав, доколку сакам да го изедначам тенот, ставам од овој
производ, се работи за нов производ, повторно Лагуна органска козметика, и ако кажав најчесто не сакам преку ден да се шминкам, но и ако никогаш тено треба да ми се уитна, че ако одам на некој настан или на некој дневно снимање, тогаш ја ставам ова 24 часовна хидрантна крема која што не ја суши кожата, а сепак и дава, му дава на лицето една убава боја и еден изедначен ден. Освен маскара, задолжително исто така, ги корегирам и вегите, бидејќи не сум од оние што сакаат некои поинтензивни корекции, иако се модерни и цртани, виштачко и цртани веги, но јас повеќе преферирам само да си ги исенчам со посветлата или потемната нијанса на овој сет од Санте, повторно органско, значи дневната, посветлата нијанса ја користам за преку дена, потемната ја користам за навечер. Кармин исто така многу ретко користам преку ден, но затоа задолжително ставам некој нежен сјај или балзам. Во овој период го користам ова балзамче на Санте, значи како што забележувате, од прв до последен производ на препаративната козметика, се се тоа органски и природни производи, затоа што овој балзам и дава еден нежен сјај на устата, но што мене ми е уште поважно, ја храни кожата и не дозволува моите усни да бидат суви и испукани. Сметам дека преку дена не треба да носиме многу шминка, дека треба да изгледаме природно и сите треба да почитуваме и да имаме предвид едно правило дека само здравата кожа е негувана кожа. Мора да имаме здраво лице за на него да аплицираме шминка и таа шминка да изгледа убаво. И затоа трудете се колку што можете почесто да имате чисто лице и да не го обтоварувате непотребно со шминка, а доколку се шминкате да користите на вистина квалитетни и здрави производи.